Добар ден. Јас сум Лидија Вишин, наставник по македонски јазик во основното училиште Даме Груев од Битола. Денес ќе ви предавам за независни и зависни сложени реченици, наставна содржина за осмо деление. Најпрвин да повториме што е сложена реченица. Реченицата која е составена од две или повеќе прости реченици се нарекува сложена реченица. Простите реченици во составот на сложената реченица можат да имаат заеднички подмет, а можат да имаат и различни подмети. Некои одат на прошетка, иако надвор силно дува, е пример каде што простите реченици во сложената реченица немаат заеднички подмет. Одделните прости реченици во составот на сложената реченица се нарекуваат дел реченици. Некои одат на прошетка е првата дел реченица, иако надвор силно дува е втората дел реченица. Постојат две поделби на видовите сложени реченици и тоа според меѓусебните односи на дел речениците и употребата на сврзниците. Меѓусебните односи на дел речениците можат да бидат зависни и независни, а според употребата на сврзниците, сложената реченица може да биде сврзничка или безсврзничка. Кога дел речениците во сложената реченица не зависат една од друга, можат да се употребуваат самостојно, се добива независно сложена реченица. Еве неколку примери. Наставникот зборуваше, а учениците слушаа. Првата дел реченица наставникот зборуваше е доволно јасна и може да стои самостојно, а учениците слушаа втората дел реченица која што исто така може да се употреби самостојно. Јана излезе и ја затвори вратата. Јана излезе е првата дел реченица која може да се употреби самостојно. Ја затвори вратата е втората дел реченица која исто така може да се употреби самостојно. Кога една дел реченица е во зависен однос од друга дел реченица во сложената реченица, се добива зависно сложена реченица. Еве неколку примери за овој тип на сложени реченици. Не играа добро, зашто не беа подготвени. Не играа добро е првата дел реченица, која што е јасна и може да стои самостојно, но втората дел реченица, зашто не беа подготвени, не е доволно јасна и недостасува некаква информација и таа зависи од главната дел реченица за да може да биде јасна. Тие ќе дојдат штом ќе си отидат гостите. Првата дел реченица тие ќе дојдат е јасна и може да стои самостојно, но втората дел реченица штом ќе си отидат гостите не е доволно јасна и зависи од претходната дел реченица за да може да има некаква смисла. Во зависните реченици има најмалку една главна и една зависна дел реченица. Се мисли на зависно сложените реченици. Главната дел реченица може да стои и сама, а зависната дел реченица ја дополнува главната и не може да стои сама. Секој ќе успее ако вложува труд. Секој ќе успее главната реченица ако вложува труд е зависната дел реченица бидејќи таа зависи од главната за да добие некаква смисла. Сега ќе видиме неколку примери за зависно сложени и независно сложени реченици, а би сакала да размислите примерите што ќе ги слушнете на кој вид припаѓа, дали се зависно сложени или независно сложени. Денес ќе одам кај неа, а утре ќе дојдам кај тебе. Кога заврна на улиците, немаше веќе луѓе. Тој има толку чевли, што нови не му се потребни. Ако останеш, ќе направиме вечера. Часот што не го одржавме, ќе го одржиме утре. Застани, сакам да ти кажам нешто. Бевме кај Зоки и јадевме компирчиња. Му кажав дека ми е лошо, но тој продолжи да пуши во собата. Значи, за да направиме една анализа на сложената реченица, треба да ги пронајдеме, односно да ги одделиме дел речениците, за да можеме да видиме во каков однос се тие. Денес ќе отидам кај неа, а утре ќе дојдам кај тебе. Значи, првата дел реченица е денес ќе одам кај неа. Оваа дел реченица е доволно јасна и може да стои самостојно. Втората дел реченица, утре ќе дојдам кај тебе, исто така е доволно јасна и може да стои
самостојно. Значи, чим двете дел реченици се самостојни и може да се употребуваат самостојно, тогаш оваа реченица ќе биде независно сложена реченица. Се надевам дека на истиот овој начин ќе успеете да откриете какви се другите реченици од примерите. Втората поделба на сложените реченици беше на сврзнички и безсврзнички реченици. Сложените реченици, кои можат да бидат сврзнички и безсврзнички, зависи од тоа дали се поврзани со сврзник или не се поврзани со сврзник. Ќе видиме неколку примери, каде што јас ќе ви прочитам првин безсврзничка реченица, односно реченица во која што не е поврзана со сврзник, а потоа ќе видиме како со додавање на сврзниците може тие да се сменат во сврзнички реченици. Дојди ке гледаме телевизија е безсврзничка реченица, бидејќи двете реченици не се поврзани со никаков сврзник. Ако додадеме, например, па, ќе добиеме дојди, па ќе гледаме телевизија. Или пак, ова може да се направи на друг начин, ако дојдеш, ќе гледаме телевизија. Кога ќе дојдеш, ќе гледаме телевизија. Еве како од една безсврзничка реченица направивме три различни сврзнички реченици. Кој сврзник ќе го употребиме и колку сврзници ќе употребиме, тоа зависи од нас. Не може да удри на магарето, го тепа самарот. Ова е безсврзничка реченица, која што ќе пробаме да ја направиме сврзничка на следниот начин. Не може да удри на магарето, па го тепа самарот. Или, штом не може да удри на магарето, го тепа самарот. Или, бидејќи не може да удри на магарето, го тепа самарот. Ова беа едноставни примери каде што видовме како од безсврзничка реченица може да се направи сврзничка реченица. За да видите колку е тоа лесно, можете и самите да го направите. На начин да направите сврзничка реченица и да го исфрлите сврзникот за да направите безсврзничка или обратно. Да направите една сложена реченица во која нема да употребите никаков сврзник, а потоа ќе пробате да ставите неколку различни сврзници на истиот начин како што јас ви покажав пред малку. Ви благодарам што го следевте часот по македонски јазик на Е-училница.